Почитувани претставници на медиумите, почитувани присутни, денешнава пресконференција ја организираме по повод една милениумска прослава, односно 1000 години од постоењето на еден споменик на културата, едно од најстарите и најзначајните македонски духовни светилишта, манастирот Свети Јован Претеча во Слепче, што е доволно податливо и говори за длабочината на корените на постоењето на македонската цивилизација и на овие простори. 1000 години од смртта на цар Самуил и 1000 години од постоењето на населеното место Слепче, кое што е поврзано со трагичната одисеја на ослепените 14.000 војници во битката кај Беласица, кои што поминувале и застанувале на овие простори. Општина Демир Хисар, со поддршка на Универзитетот за аудио и визуелни уметности, ЕСТРА, и Преспанско-Пелагониската епархија на Македонската православна црква, со благослов на неговото високо преосвештенство митрополитот Петар, ја организира оваа милениумска прослава, која што започнува на 7 јули, на денот Иванден, во манастирскиот комплекс во Свети Јован Претеча, Слепче. Околу оваа организација се вклучени луѓе од елитната македонска научна мисла, академици, професори, доктори на науки, уметници, актери, шоумени, кои што помагаа околу профилацијата на самата програма што треба да следува, со нивни теми и содржини, но и со самото нивно присуство. Активностите течат со огромна динамика. Моментално сме насочени на почетокот на манифестацијата, која што започнува, како што спомнав, во понеделник на 7 јули, кога како присуство се најавија претседателот на Република Македонија, господинот Ѓорги Иванов, претседателот на МАНУ, господинот Владо Камбовски, амбасадорот на Република Унгарија во Македонија, господинот Јожеф Бенце, како и бројни други гости. Воедно ја користам оваа прилика да ги поканам сите граѓани на Република Македонија да го посетат Демир Хисар и на 7 јули заеднички да одбележиме милениумската прослава. Почетокот е 7 јули, манифестацијата завршува на 21 септември. Значи, прв пат оваа година почнува така наречено Демирхисарско културно лето. Цело време наш медијатор ќе биде акторот и шоуменот Игор Џамбазов, кој што понатаму ќе ве запознае со програмата што ќе следи наредните три месеци. Благодарам.